Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме шпанска тортиља со сос од црвен пипер. Најпрво да ги погледнеме состојките. Ќе ви треба За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење. Излупете ги и сечкајте ги компирите на мали коцки. Истото направете го и со кромидот, ставете го во тава за пржење, додадете маслиново масло, сол и бибер и пржете 15-тина минути додека да омекне компирот и состојките да добијат златна боја. Изматете ги јајцата, зачинете доколку сакате, истурете ги во тавата во која веќе се пржат компирот и кромидот и рамномерно распоредете ги. Гответе околу 10 минути додека јајцето убаво да се стврдне околу краевите, но повремено одлепувајте го на краевите за да го извадите полесно кога ќе биде готово. Откако едната страна на тортиљата ќе биде готова, земете голема чинија, поклопете ја тавата со чинијата и превртете ја од другата страна за да се зготви равномерно. За подготовка на сосот додадете ги печените пиперки, сувите пиперки, ние користиме лути, и потоа додадете од течноста, лук, мед, сол, бибер и кумин. Сето тоа убаво изблендирајте го за да добиете густа смеса. Сосот е готов. Појадокот е готов. За послужување исечете едно парче од омлетот, ставете го во чинија и додадете од сосот. Сосот е навистина многу вкусен и можете да го пробате и со пилешко или со плескавици. Ние користиме лути суви пиперки, но доколку не јадете луто, заменете ги со благи. И не заборавај дека на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.